Која пустоши Скопска Црна Гора со неконтролирана сеча? Прашуваат загрижени планинари кои секојдневно се движат по пределите на оваа планина. Сечата според нивните сведоштва е на спировата патека, која е најчесто користена од планинарските друштва и води кон спирова колиба на падините на Скопска Црна Гора. Прилично изненадувачки е велат љубителите на планината, што некој се дрзнал да краде дрва покрај самата планинарска патека. Беше тоа, како да кажеме, на многу непријатна гледка и зачудувачки за мене, бидејќи некој се дрзнал толку дрско, значи да сече дрвја покрај планинарска патека без да му е, да кажеме, страв дека некој ќе дојде да го види и да го пријави, нели? Треба да се превземе нешто да се спречи ова, бидејќи ние во наредните 5 до 10 години на идниве генерации ќе им оставиме гола ледина Скопска Црна Гора. Значи таму ќе нема шума ако вака се дозволува. За спречување на сечата на шумите потребна е широка акција од целата држава, вели за Канал 5 директорот на Национални шуми Валентин Груевски. И покрај скромниот човечки капацитет, Груевски додава дека вработените во предпријатието се постојано на терен. Не постои дел во кој не се забележува таквото дрвократството. Ако конкретно ги спомнуваме, вие спомнавте Скопска Црна Гора, каде што ланската година имаше голема акција на заплина и на камиони и на голема дрвна маса. Тука е Кичево, тука е Струга, тука е дел од Прилеп и ланската година имавме голема акција на заплина на бесправно посечена дрвна маса во Оберово. Според информациите од Национални шуми, дури 30.000 кубни метри дрво се запленуваат годишно во акциите против бесправната сеча на шума. Така минатата година, од јануари до ноември, токму на Скопска Црна Гора биле уапсени повеќе од 10 лица и поднесени биле 1258 прекршочни и 197 кривични пријави за бесправна сеча на шума. Но ниту тоа не ги обезхрабрува дрвократците, кои продолжуваат безмилосно да ја опустошуваат планината. Овој проблем на Скопска Црна Гора од експертите беше посочуван и како еден од главните причини за трагичната поплава во 2016 година, кога загинаа 22 лица.